Почитуван пратеник, со должно почит, меѓутоа, далеку од тоа да сум надвор од темата. Секој закон, покрај тоа што има членови со кои се менува, се врши допуна на законот, има и причина зошто се носи тој закон. Ако толку ви е тешко да збориме за причината зошто се носи овој закон, тогаш да не збориме. Тогаш нема потреба од опозиција, тогаш нема потреба од стручна јавност, тогаш нема потреба од ништо. Тогаш едноставно владеачкото мнозинство ќе си носе закони и ќе можеме да збориме само стриктно на тој текст. Значи, во секој закон имаме вовед, цели, оценка, финансиски средства. Тоа е составен дел од секој закон. Зашто ви смета причините? Причините не се COVID-19. Причините се немоќта на Македонски шуми да си ја заврши работата. Зашто ви смета тоа? Вие како пратеници треба да бидете заинтересирани тоа претпријатие да направи позитивни резултати. Тоа претпријатие да си ја заврши својата работа. Вие сте владеачко мнозинство. Вие ја поддржувате владата. Што ви смета ако се најде проблемот? Проблемот треба да се реши. 181 концесионер, сите ќе побарат. Меѓутоа, неправедно према тие што не се опфатени со овој закон. Не се опфатени сите, опфатени се тие што немаат, за кои нема изработено планови. Тука е проблемот. Државата ќе загуби. Бегањето од одговорност и вистинското решавање на проблемите, тука вие си знаете најдобро. Мое како опозиционер да ви ги кажам недостатоците на овој закон и причините реално за кои се носи овој закон. Најмалку ми е цел да ве навредувам или да ве убедувам во нешто што го јас знам. Меѓутоа, не дозволувам да се прават инсинуации, да се игра со проблематика која е многу јасна. Благодарам.